Најдобрите сукарие од истокот усукаа по една баница за градоначалниците Минов и Захариев. Ова е иницијатива на пензионерките од двете општини кои победија на манифестацијата Бабина баница, што се одржа на локалитетот Еленец кај Македонска каменица. Пошто не беше нашиот градоначалник и претседател на пензионерите, не беше во можност да присуствуваат горе. Денеска таа ја враќам по една баница на едниот, една другата баница на другиот. А чесни е градоначалникот на Штип што дојде да не посети и сега. Победата на Штипско-карбинското здружение му ја обезбедија четири пензионерки кои со сукалката се покажаа како највешти. Па ние баници по старовремски подвршник и успеаме да земеме прво место. Кој си знае да си работи, не е тешко. А ние си знаеме. Здружението на пензионери од Штип и Карбинци е една од најорганизираните во државата и пример за тоа дека активноста не зависи од годините. Начинот на кој тие функционираат, како се организирани, покажува дека и во подоцнежните години, кога ќе чекате пензија, може да бидете активни, може да бидете креативни, да се занимавате со работи кои ќе ви донесат благодет. Годинава на Еленец се собраа над 6000 гости, што беше причина да се размислува за организирање на слична манифестација и во овој дел од регионот. И заедно со нив се договараме сега да организираме некој настан што ќе биде својствен за нашата општина. Таму беше, нели, Бабина баница, овде ќе се договориме со нив како ќе биде. Пред некое време организиравме во селото Таринци една манифестација, прекрасна манифестација, беше одлична организација. Сега се надеваме дека ќе организираме нешто на регионално ниво. Инаку, штипските и карбински пензионери се редовни учесници на речиси сите манифестации во државата, од каде редовно се враќаат со освоени први места.